Значи, ево една од вообичаените посети кои што ги вршиме како партија, не само пред избори и после избори и цело време, значи во континуитет вршиме. Дури можам слободно да кажам дека на некој начин во постојан контакт со граѓаните околу проблемите кои што ги тиштат граѓаните во Република Македонија и тука во Вранештица и Кичево, но исто така и околу нападствијата кои што ќе следат за изборите кои што треба да се одржат. Но би сакал на сите граѓани да им споделам, значи, едно размислување во кое што или неколку тези во кое што ќе самите граѓани ќе треба да се убедат за кого и како би го дале овој својот глас. Што би сакал да кажам? Значи, со поентите дека Република Македонија значи како една целина во кое што Социјалдемократскиот сојуз не убедува или ги убедува граѓаните дека е многу подобро и дека би било добро дека доколку дојдат тие на власт ќе дадат двојазичност на целата територија на Република Македонија, но исто така и дека е можна и федерализација на Република Македонија, тоа впрочем го кажа, значи, дел од раководството на Социјалдемократскиот сојуз. Значи, денеска сме тука на граѓаните да му презентираме што поточно да разговараме со нив и од нив да добиеме, значи, одредено видување за она што во изминатиот период значи Социјалдемократскиот сојуз го направи во Република Македонија, но и она што би можело да се направи како една од последиците доколку Социјалдемократскиот сојуз дојде на власт. Јас би сакал да кажам дека на почетокот се разговара секогаш околу проектите кои што ги нудиме, поточно проектите кои што сме ги спровеле во изминатиот период, а тоа се ќе почнеме, значи, од пензионерите, каков е животот на пензионерите, кои се примањата на пензионерите и да се потсетиме и да се вратиме на минатото, она што беа кратењето на 8%, значи 3 пати по 8% на пензионерите, но исто така и да се вратиме и на условите во кои што, да кажам, земјоделците стопанисуваа и колку беа големината и кој беа, значи, процентот или колку се издвојуваше во времето на Социјалдемократскиот сојуз за развој на земјоделието, поточно субвенциите, а колку се субвенциите во овој временски период додека на чело на државата е ВМРО ДПМН. Имаме многу проекти со кои што ќе разговараме, како што и автопатот кој што поминува, значи, тука и сите оние инфраструктури кои што во изминатиот период преку Министерството за транспорт и врски, преку владата на Република Македонија, значи се успеавме да ги реализираме тука во Република Македонија. Но едно од најгорчливите прашања сепак за нас останува и понатака. Заложбите на Социјалдемократскиот сојуз е за целосна, значи воведување целосно на двојазичност на територијата на Република Македонија. Што тоа би произведувало, што тоа би направило и како граѓаните на Република Македонија ќе се осеќаат после ваквите изјави или ваквиот начин на делување на Социјалдемократскиот сојуз. Значи, од тука произлегува и следното, дека на овие избори ВМРО ДПМН ќе ги замоли граѓаните на Република Македонија, поточно ево тука во Вранешница, дека нема потреба од правење на било какви притисоци, него своеволно граѓанинот да размислува и да го даде својот глас онаму каде што смета дека е потребно за подобро утре. Поточно нападствијата од нас се следни, дека граѓаните се доволно искусни во ова плурално време, каде што имаме повеќе партиски систем, кој што направил за Република Македонија, кој што направил за граѓаните и кој колку од своите ветувања исполнува, значи и исполнувал. Затоа реков, без никакви притисоци на волјата на граѓаните, овие избори се повеќе означајни не за ВМРО ДПМН, него се повеќе означајни за Република Македонија. Затоа не треба да се пуштит на слободно, треба граѓаните да се пуштат на слободно делување и тие самите да одлучат што понатака сакаат. Дали сакаат да живеат во слободна Република Македонија, развоена Република Македонија, развојна, економски просперитет на Република Македонија, така да за доброто на сите. Јас уште еднаш ќе го пренесам, значи, видувањето од партијата дека на овие избори треба граѓанинот сам, своеволно, без никакви притисоци, без никакви, да кажам, делувања, него едноставно со она што е нашите проекти, нашите видувања, да му се презентираат на граѓаните и тие самите да се одлучат што понатак. Дали ќе останат понатака со ВМРО ДПМН или ќе барат некоја друга алтернатива. Јас сум убеден од она што на терен, значи, се соочуваме, од она што на терен го комуницираме, дека граѓаните на Република Македонија овој пат во интересот на Република Македонија ќе дадат, значи, поддршка за 63 пратеници на ВМРО ДПМН како би можели понатака да испроведиме нашите проекти за подобро Република Македонија и за подобри граѓани. Поточно за граѓаните да имаат подобро утре, подобра социјала и подобар живот. Ви благодарам.